Слушате Теа Модерна, секоја среда, Нова Македонија, секој ден у Теа Модерна имате и нашата рубрика, не заборавайте. Ке речем нашата публика е тука и сега ќе даде на голем аплуз за нашето македонско девојче што на 13 декември ќе наполни Борис Трајковски арена со прекрасниот проект кој што го носи тоа име, македонско девојче, Каролина Гочева! Лело, ја ти кажам. Значи, Каролина, изволте, седни си, раскомоти се, соблечи се повеќе ако сакаш, не е проблем. Мислам дека доволно те соблеков. Па да, да, морам да ти кажам дека посебно секси. Сум предвидела дека ќе ми кажеш тоа. Така? Леле Каролина, јас сум многу среќен што си ми у емисија. И не знам од кај да почнам и затоа ќе почнам од почеток. Ти си позната од дете, те знаат сите од мала, да, нели пееш. Тоа не е заедничко, тоа го... Тоа не е до негде заедничко. Да. Кажи ми, на кој начин те дефинира некако денес тоа што си онака позната од дете? Си се прашувам што ми се случи баш ради тоа што ме знаат од дете и гаран нешто ми се десило. Не може тоа да не носи последици, нели? Добро се, колку е добро, доколку е лошо. Баш. Добро е што нели со тек на време како што си созреваш ти како личност, нели ти расте и кариера, популярност. Сигурно ти прави проблеми да речеме оваа популярност на страна од дете што си кога се пушташ на течко, бидејќи ние стварно ти кажам те сметаме како фамилија да си ни некога, знаеш, пошто стварно толку години се поминати со тебе и твоите песни и све. Па затоа не ми се пуштаме вас. Или пример да. Што не ме сметаа за фамилија. Да, не ти рекол така некој, ама јас и ти сме фамилија, беге. Се надевам, не ти рекол така. Може сачувај. Ти се пуштаат или си храбра да се пуштиш некогаш? И едно и друго. Сигурно? Да, да. Озбилно. Да, бе, едно храбра си да отидеш сама? А зашто да не сум храбра? Па не знам од кај да знам. Не знам, не знам. Остај се да, добро. Добро, добро. Не збориме за мажењето. Не. Оне устари се плаши дека ќе спомнеме дали кога ќе се мажиш. Тоа е работата. А тоа е баш пошто сите ко фамилија ја сметаме, знаеш, како бабите? Да, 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 да. Нели имаше некој тоа? Ја немам Твитер до душа, ама имам другари што се на Твитер. И имаше еден баш добар твит, меѓутоа ќе полно што сум ги читала за себе. За греот, како беше? Кој знае како ја набава и на Каролина, девојчето ем слабо, ем немажано. Тоа е гениално. Не знам кој го смисли тоа, али тоа е гениално. Погодено е. Да, скрос, скрос, така си е. Ради ова таа популярност, те сметаат за дигната по автоматизам, no matter what? Да бе, добро, нормално е тоа. Нели? Па да, ама тоа е нормално. Ма и тебе те сметаат исто, нели? Ги сметаат сите, јавни личности. Не, добро, тоа е нешто што се случува, фала Богу. Го правевме муабето доста, нели? Кажам дека се биле предваден на кафе. И ти си ги кажа маките. Да, да, да. Тоа е добро, нормално нешто за да секоја јавна личност, така? Како со тоа да се носи, меја? Што да направи? Па добро, дека, ако сега се навикнеш. Значи, ако не си екстра фина, тоа е тоа. А, ова, Каролина. Така, одмеја тоа. Добро, не можеш да им погодиш на сите. Не можеш на сите да им погодиш. А не се трудиш повише од што нормални луѓе би се трудели? Јас да. Па некогаш се трудам, зависи како сум расположен. Ако не ми е денот, не се трудам. Кажувам пред снимање, е, нека ти кажат. Вицеви им кажувам пред снимање. Еј, зашто? За да не ме мават со патлиџер. Возму. Значи, 13 декември не е прв пат Борис Трајковски концерт, ама беше со друг. Поп, да, со поп репертуарот бев пред 3,5 години. А, така. Да, и сега правиме едно, не знам, заокружување на тоа што се случуваше во МОП во февруари. Точно. Имавме нели 6 концерти ден таму, за ден, да, да ги изнатера таму. Да, со македонско девојче. Добро, мислеше не беше дека ќе трае за секогаш? Едно време после петиот си викаш кога ќе биде. Можеме слободно уште 2-3 да направиме, искрено ти кажувам. Слушам, што па зашто беше веќе премногу и сите беа многу уморни и 7, 8, 9 тоа ќе беше стварно премногу и затоа оставивме оние кои што не успеле да дојдат во МОП, така, да, еве, да имаат можност да го чујат проектот уште еднаш во Скопје, сега на 13 декември. 13 декември, така. Кога не си зафатена, имаш полно нели такви периоди, да, си гледаш многу сериички. Тоа го знам уште од минатиот пат кога зборевме, ми се пофали. Кажи ми, ти ги симнуваш сериите или имаш некои пријатели, другари, не знам што ти ги симнуваат на торенти на. Ти личам на некој што не знае да симне серија. Не ме сезај. Сама си да, сама и преводите дури. Озбилно? Така ми израчунате колку сати сум изгледала. Значи, узмеа колку сати ме гледам, кој ќе соберам. Да, да. Ради тоа не си мажена. Леле. Па да знаеш дека има врска.
Не излегувам со денови кога сум во некоја ваква серија фаза. Во series. Така. Сега, на пример, едва и чекам да си одам дома, да си оставив уште пола епизода од Homeland. Така? Да, за да си ја изгледам као предлегување. Слушай се, ќе играме нешто и со вас, ќе правиме анаграми од имења на чаеви. Ние направивме тимот, таму е Александар во тим Каролина, тука е Моника во тим Жари, ние ќе победиме бидејќи сме... Значи, ај кажи што правеа цело време. Кажи. Не, кажи што правеа. Фер сме. Ај фер сме, не кажувам што правеа, ама вака ќе помисла дека правеле нешто друго од тоа што стварно правеле. Боља да кажеме, нели, што правевте, ај кажи. Слушавме зборови, ајде. Слушавте зборови. Нормално. Значи имаме една минута да направиме шо поише зборови, кај вас се падна чај од шипка со хибискус, што е многу полесно од нашето, што е чај од аронија и вишна. И тоа е тоа, значи двете се прекрасни за пиење, ама тешки за правење анаграм. Ready, set, go. Ајде. Хаос. Добро. Ирония. Ја, точно, добро. Шапка. Шина. Шина. Добро. Имаме? Јачина. Чина. Чаши. Јас, така. Кашичка. Добро. Вино. Вина, право. Вино. А, вино. И вина. Како вина. А, вина. Добро. Вино. Понели бе не се мисля там. А, дай да бе гледай си там. Хаос. Браво, леле, колко... Браво. Ја ништо не кажав, тоа ме прави многу паметен. Не знам. Ау, колку малку имат. Дупка. Ти ми ништо не знам. Чекај. А јачи. О, не знам дали ќе ми го прифата да ти кажам. Чипо, не е ни збор. Чинар ги има? Не. Нема? Чипс. Нема? Чипс. Добро, полека, ќе видиме сега, вака. Вака кој што стојат работите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ама да видиме дали се зборови. Хаос, диско, шапка, очај, кашичка, дупка, чип. Сите се зборови, ја мислам, така? Да. 7, ајде има тука. Значи, 7 има тим Каролина. Тоа е окей. Чаршија, иронија. Ова како дете да го... Ова како Гјоко да го пишу. Шина, јачина, чаши, вина, виновни... А јачио не е збор, нели? Едно го кажа. Едно кажа ви не е збор. Мислам дека 7-7 ќе биде и дека ќе си подадаме рака. Нерешено. Значи, се одиме на реклами, а пред тоа имаме изненадување од Good Nature, Cineplex, Globco Logistic, ваша пошта, шо е работата? Видете си само подсетишта, ете, тоа е работата. Едно време имало најдобар фристайл рапер во светот, но беше викаа дека го посетил и тогаш го снемало. Не се знае што се случило со него и као демек од тогаш беше бил најдобриот фристайл рапер. Ние тоа ќе го проверим. Беше воде ништо не може да кажа. Чај од аронија и ацерола вика добар за грип. Мислам не е као добар за грип да го потекне. Да, ето го право. Дал апче, ама не сум таков тип. Имам други начини како да си гуртулите од грип. Зада крло и крајник не ве болат. Решение толку имам во аронија и ацерола. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Да создадеш пиво е да создадеш цел еден свет. Затоа сето наше знаење, искуство и традиција ги преточивме во пиво со врвен квалитет. По твој вкус. Овој даб е за тебе.
Zlatan Dab. So, Sie möchten, dass ich ihn beschreibe? Perfekt. Gibt mir einen Lächeln. Selbstbewusst, mächtig, erlöscht die Durst. Er ist ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute, gute, gute Früchte. 1942 година се случиха две много важни работи за човештвото. Се роди най-добриот боксер во историјата Мухамед Али и се направи рецептот за най-вкусните мекици на сите времиња. Мекиците од стража. Yeah! Добар час. Добар, добар, а? Сега ќе ни се придружи уште една гостинка, нели бидејќи една е малку, секогаш е подобро да има две, да го запамтите тоа, мажи. Не, не, глупост, глупост. Ле, ова не ми е ни у сценарио, иначе бајде, не знам зашо го кажам. Како и да е, претерано сум среќен бидејќи ни доаѓа една прекрасна дама, една балканска звезда со уште по-убав и по-прекрасен глас од нејзиното толку звучно име и фино Нина Бадрич. Баш си прекрасно. Добра, се е окей? Добро вечер, добро вечер. Нина Бадрич! Ей, сериозно, значи, вака убави дами не сум имал во емисија никогаш. Па нечеш да имати. Нико... И нема ни да имам. Како... Знаеш, прво што само да те прашам, апропо овој муабето со хрватскиот, од кај е доено тоа бок? Од каде е тоа? Има ли некакво бог. Потекло? Да, Бог. Што е Бог? Бог е откад е Бога и памти век. Овај каже се увек Бог заправо, ал ми смо тоа извели као Бог. Сериозно? Да. Сакаш да кажеш дека човек влагал во соба и сите му викале Господ? Не, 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 не. Сад си тоа мало променио. Исус! Не, не било тоа. Па хвален Исус. И тако се поздравља. Сериозно си? Да. Е, па ете нешто такво од кај. Ама добро, интересно е. Бог, Бог. Хвален Исус, еде така. Нина, дојде за Радиски фестивал, така? Така е. Имаш улога таму некаква, треба да взимаш награда, треба шо, шо ќе биде? Па драго ме ќе добити една награду, супер. А осен тога наступи ќе са младим и прекрасним Данијелом Кајмаковским. Да расчистим одма да не се зезаме, која е подобра пејачка од вас? Ај, одма, ај! Мислим, тоа е лако питање. Каролина. Каролина? Да. Мене, ја мислам дека не е така, не. Не се слагаш? Не, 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 не. Драга, ја мислам ти си. Не, обезад, ја мислам. Не, не, ти. Не, ти. Е, знаеш колко ја тебе слушам. Вау, ту смо. Фен, од мала те обожавам. Ова е тоа што го викаат жени. Многу си разобава. Вие две? И Нина, ја не слушам. Ти си знал две жени у гоште, ми се нечемо моќе угасити. Две жени ќе збориме за женски теми. Ајде. Евровизија. Сад си реко женски теми. Најженската тема на се. Ако се лажеме, Нина, не е женска. Океј, драга, океј, драга, пришат ќе му и Евровизија, може. Значи, јас, ти и ти, три френдици, идеме на вечера после. После ќе се избориме за ногти и за фустанчиње. И за дечковците. Ајде, ајде, ајде. You go, girl. Go, girl. Yeah. Пази. Ја не знам што правиш. Ја стварно не знам што правиш. Нама топло ти е. Ми треба кармин. Топло ми треба кармин. Чекам кармин да се го. Кармин може нема малку пудра во брат. Да, али баш се се ознојо скроз. Да ти кажам право, ја преска кажам. Вака, две. А ти на кој? Евровизија. Вие две сте били на Евровизија. Нина беше во Баку, Азербејджан, што делува како супер земја, онака сигурно ти било интересно. Каролина два пати беше на Евровизија и првиот пат кога беше? 2002, па 2007. Тоа стало. Е, и 2007. 2007 е најдобриот пласман, ми се чини, на Македонија воопшто, 14. Добро, добро, пласман Македонија нема, да биде да разбереме. Не, браво, да, така, стварно. Да бидеме реални. За разлика од Хрватска, која нема добар пласман. Каролина, вреди ли бе да се настапуваш? Па добро, вреди, зашто, ајде, знаеш, во регионот може да затврстиш некои позиции. Ако си бил предходно познат, ајде, уште подобро да те запознат. А ако си непознат, уште подобро, вајде. Па ајде, ако си непознат,
не знам, да те видат за прв пат може на Евровизија, зашто тоа е стварно шоу што го гледаат сите, сите генерации. Ти ни на шо мислиш? Некоја кариера сериозна. Така, не дека нешто како сега готово ќе се појавиш на Евровизија и готово кариерата ти процутува, тука веќе си мега стар. Добро, и Луга што победила не направили нешто кој знае што во светски размер. Да. Евровизија е заправо фестивал на кој нема правила. Мислам да е тоа заправо договор земја која земја е способна финансиски преузети организацију Евросонга и онда таа земја заправо ги побеѓува. Тоа е музика сасем една споредна ствар. Значи горе доле не е до толку битно какова ќе биде песната или не знам што, поише е до настав, поише е лобирање. Песма би требала бити атрактивна и добра, овај како и глазбеник кој ја изводи, али мора се поклопити све, мора и држава стати за тоа. Од Македонија биле, од Македонија јасне. Не би одела пак? Сериозно? Никак? Не, искрено не. Дали би отишла опет? Да. Мислам да не би. Не би ни ти. Не би. Види бе, епета, и двете викате. Не би ни ти, ел така? Не би ни. Видиш? Зошто така реагираш? Мака е многу, напорно е многу, притисок е многу. Премногу стрес за нешто што не е. Ма велик е стрес. Тек кога дојдеш тамо, сватиш како се правила игре, да е пуно тога одредено прије него што си уопче и можда се све то десило. А се разочаруваш во тој момент кога ќе сватиш тоа? Ма не, него едноставно сеќаш се беспомочно, затоа што кога знаш каква игру играш, знаш одредити правила, ал така? Так. А онда кога не знаш каква игру играш, сеќаш се помало беспомочно, јер сви играју уместо тебе, а ти заправо само за ним ако мали пас трчиш и не можеш да се снаќи сем у тоа. Така, ти на шаховската табла си пиунчето. Ма да, ја волим бити, знаш. Конј. Кралица. Конј. Да се вратиме на пеење. Имаш супер прича како си почната со пеење. Што е баш онака неверојатно и холивудски делува така. Стварно, на кој ти причам мислиш од ових свих измишлених? Па на таа што е као демек те видел менаджерот на Бритни Спирс додека ти си била не. Да. Врска нема. Тоа никој, ја видиш што мало луѓе зна, да. Кажи, што се случи? Не, зборам за Дино Дворник, ајде не се прави сега и ти. Али прие тога моја кариера трае. Така? Само ме никој не знаел, била сам непозната. Ја пјевам од Каролина, од која година ти пјеваш? Ти пјеваш исто од малена? Да, од 11. Тако е. Ја пјевам професионално од 9. Године. Не ме пљуват, само. Се извино. Ај, кажи Штена, од кога пјеваш? Од 9. Године. И каде те видат Дино? Дино ми ја видио у 6. Години. Овај када сам се запослала еден бутику у Загребу и продавала сам ципеле, одеќу да зарадим себи джепара за летување. Че, на 6 години работеше у бутику? Па само за празнике. Само тих пар дана овај да стела сам ич снимити своју прву пјесму, па су ми родители рекли да ако желим снимит, нек си зарадим за ту неку снимку за студио. Ја се си нашла посао близу куће за летне празнике и дошла у тај јан дучан продава ципеле и одеќу. Јан дан ја овај ушетао Дино Дворник, кој е тад био број 1 од цело југи бивше. Ти беше избезумена, Дино Дворник, влаго бутик. Наравно да. Фрајер, оно, зашто правиш слона од мене, цела југа му се клања, оно, стварно Дино Дворник. Било е нестварно га вопче видјети сресту живо, није то било као данас, да си путем друштвених мрежа знаш шта познати, једу, како изгледају, кога воле, кога не воле и то. Стап. Да. И што се случи после тоа? Те зема во студио кај него? Како одеше после процесот? Па е, мислим, он е заправо... Рекао е, јас сам пјев ушила уз радио, ја га нисам нити видела. И само ја угасио радио и рекао е, ако тако пјеваш у живо, кој што пјеваш уз радио, сутра ќе доќе по тебе дома и водит ќе те у студио. И јас сам била избезумњена, јас сам стварно њему отпјевала. Još jedan put jednu pjesmu i on je stvarno došao jutro ispred zgrade moje u 9 ujutro, donio mi kiflu, točno se sjećam. Kiflu? Da. Ono, najveća zvijezda u Jugi je bio, a vozio je Peugeot, stari onaj, donio mi pecivo, onu kiflu. Bravo. Pola ulice je gledalo sa prozora, kao ono, stvarno Dino Dvornik u 9 ujutro, ono, Bože mi. Ono je moguće. I vodio me zbilja, ono, od svih studija, niko nije htio raditi s nama. Niko nije htio raditi sa mnom, jer sam bila nepoznata, ali to je bio jedan veliki vjetar u leđa. Tamo, kaj se sega site tije šo nekija da rabotat so tebe?
Па да се ме ги нема, не ни работат. Им пропадна бизнисот. Ето тоа се случи. Вајда. Видам уште малку со тебе, сакам да те прашам, ти требаше да имаш некој концерт скоро кај нас, ама некако нешто кога да се одложи. Што беше муа? Ево сега сам баш причала овај со Каролином и со свим луѓима кои знам у Скопју. Неверојатно е да 20 година кариера имам една која трае и која е врло стабилна, Богу хвала, али никад во животу не сум имала самостални концерт у Скопју. Тоа е моја велика желја, не знам уопште на кој начин започнати разговори со организаторима, ќер сваки пат кога почнем нешто се изјалови и нешто крене криво. На пример? Па, например, нису ми донјели бјеле руже у гардеробу. Нормално, а тоа секој го сака. Ја тоа не могу подјете. Секако. Еве еден тест. Сакате ли од Нина Бадрич концерт у Македонија? Ете го. Да морају реч. Да морају, јади реч. Ма како никој не им кажа? Ево, питај на овом фейсбуку, покварном. Да, но ова се. Ова е мојот компјутер, иначе. Сад се шалимо, али заправо оно, кад некој не жели подписати уговор, однапред. Тоа е па унапред, така е, онда е то... Да, малце сумњиво. Тоа е мало сумњиво, да, не ради се о новцима. Новци су... Си мисле да људи у овом послу долазе због новаца. Новци су задња ствар ове прича, ове посао је јако тежак посао. Поготово за жену, то зна, вјерујем свака ова глазбеница која се бави овим послом, је мораш бити велики радник да би издржао све, да би мало оног црвеног тепиха или нечега што људи мисле да је гламур осјетио. Све је остало рад, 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 рад и труд. Ви се случува ли некој да ве прати, да ве следи, да ве онака стокер некој да ви се залепи да не можете да се отарасите од него? Има такви? Или само јас го правам? Или само јас сум таков? Сте имале таков? Па нажалост да, јас сам имала такав случај. И ти? И ти си исто имала. Ого, има муавет. Не, да, мојот случај не е до толку како твојот, зашто го знам твојот случај. Ама... Да, јас го знам твојот случај, Гјоко. Не, не, Гјоко, не, глупост. Ај, кажи ми еве прва ти, Нина, ај. Шо е... Па јас сам мислала исто да тоа постои у холивудским филмовима, да е тоа некаква шала, да тоа не постои код нас. Затоа што смо ми сви луѓи, заправо обични луѓи кои живиме у становима неким, у улицама, носимо смеќе со рајом из улице, из граде. Пример, што ти се случувало? Те прател по настапи човек, те прател пред зграда, во лифти влагал, не знам... Па доста е оно, не, одвратан е осјećaj, искрено. Знати да некој има према вама осјećaj од мржње, до стравичне љубави, до... праќања, али абсолютно на сваком наступу, па чак и до приватног праќања. А да сте ви ту сами притом да не можете одреагирати ако нема полиција. Тако да сам ја тај случај морала предат полицији. До таму отиде? До туд је дошло, тако је да ево, сад мало... Сега каја је работата? Ха? Сега како је работата? Добро? Или је тука во публика некаде? Како је сада? Па сада је добро, сада се ускоро женимо. Тој е тај! Ти, Каролинче, со твојот шо се случи? Се јаво пре работата? Добро, имало две-три ситуации, од кои една беше да... така, малку по-сериозна, затоа што се работеше за сериозен човек со сериозна работа. Водител Валф. Добро, не е битно. Не е коректно или сега да кажам што точно како, меѓутоа да повозрастен човек кој што проба да дури да исценира, не знам, начин да дојде до мене преку Авалон. Како мислиш? Како мислиш? Чекај. Измисли комплетно цела приказна за потенцијална соработка, тоа траеше со така со месеци, да прво контактот беше преку Авалон, па не знам, значи тоа еве до ден денес го гледам во први редови на мои концерти од време на време, да. Состанок одиш со типов, он си има фирма или во Авалон, да, затоа што не е битно, значи не можам да кажам долго за тоа. Не е ни битно, ок, ама одите стварно на состанок? Па да, беше стварно чудна ситуација, зашто да, никој не гледа емисија, не се секи да дека ќе биде. А, добро, ок, тоа ќе кажам, мајка ми ја гледа само, што ти е? Беше стварно непријатно зашто, знаеш, на прв поглед не може воопшто да ти падне на памет дека може такво нешто да биде во прашање, а од кога помина, не знам, неколку месеци, може и година и нешто, веќе се стана јасна целата ситуација, знаеш, и баш е бизарно затоа што не станува збор, ти кажувам, за некое
дете, не знам, или некој имаше на тинеджерка исто кај што ме чекаше пред врата. Порасна и помина тоа, знаеш, да, имаше и пар, не знам, али тоа главно во тинејџерски години го прават. Овде станува стварно збор за сериозен возрастен човек, знаеш, точно. Да, управо си друго е да ти вика тинејџерче. Не сме стигнале до своје име, види мојата Мадона. До пријавување во полиција, затоа што ајде, немало потреба. Меѓутоа, не знам, се надам дека нема да дојде таму, да. Е па за ова зборам цело време, значи вие многу потешко како жени. Многу ви е потешко. Па е, па не е лако. Стварно ви е многу. Генерално е потешко да си жена. Особено уште која си јавна личност, па и која си слаба во Македонија. Уште која си слаба и кога има Твитер. И плюс не си мажена, ужас. Немој да ми се љутиш за ова сега што ќе направам. Ах, немој, апропо млавето со мажењето. Зошто јас пак? Апропо млавето со мажењето. Добро. Само да ја чекаме да упатиме Нина, да кажеме дека е во Македонија е многу битно да си омажена и срамота да не си омажена, да. Шта значи омажена? Удата. Да. Тоа е срамота. Па види се, да не си знаеш, удата, да. Каролина е цел живот нели јавна личност позната и сега нема маж толку години све и луѓево како да сам се развела обсесија да. Како да им ја да има маш Каролина, знаеш? Па онда се ме добро, јас сам се развела. Ти си супер. Ти си заврши работа, да. Ти си заврши работа. Е сега време е Каролина да ја мажиме. Време е Каролина да ја мажиме и сега ќе ви даваме предлог. Значи денес ќе одлучиме за кого ќе се мажи. Готово, прифаќам кој сака нека, нема проблем. Денес ќе видиме тоа. Значи, исти е проблем свагде, да, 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 да. Зашто луѓи на овим просторима, видим се да е тоа иста ствар како у Хрватској. Овај, а шта е с фрајером кој не е оженен? Он е мангуп. Он е бре, он е таса. А добро, сарме човече, он е фудите. Аха. А значи жена која не е удата е треба да ја мажим. Је фаца, човече. Ќе учествуваш? Ќе учествуваш и ти во тоа? Црвено и зелено. Значи црвено не, зелено да. Добро. Метју Меконахи. Да! Да! Да, може. У, сите сакаат. Да. Овој ќе ти ги покажат звездите, он бил таму. Може. Таму Интерстелар нешто, не знам. Али има жену и троје деце. Не, не ми смета. Ништо, ништо, ништо. Ќе го разведеме, не е проблем. Каролина развела кого? Знаеш кај што? Втора жена најмногу се сакала. Втора жена најмногу се сака? Да, да, да. Но факт, така е. Второ, ајде да видиме што мислите Каролина и Војче Китановски. Да! Слушај, ово е еден зрели господин, кој може не би био љубоморан. Ја овако... Да. Баш така. Видиш како си знаеш ти со кого треба. Не, луѓе, изгледот не е битен. Мислам, стварно шалам на страна. Изглед не е битен. За мушкарце е важно да е сигурен. А мене и овој господин делува овако сигурно. Ти делува баш. Така, па фала ти многу. Ајде, видиме трето. Ајде, мучи. Ајде, тука малце. Да, гледаш. Ајде. Ти си гостин, као. Да! Па и ја за овој ќе се земаме шуќе на тебе. Знаеш дека сме на исти датум родени со Пенелопа Круз, така Хавиер Бардем е колку што бил. Не, Роберт Дауни е. А не е Хавиер Бардем. Абе, Роберт Дауни е. Гејл. Што знам? Може или не може? Да. Хавиер Бардем некако да, ти беше ама овој... Да, да, видиш што ми се свиѓа, ми заличи. Ама личат ме сликава, да. Добро е да ти цело време правиш што знам, а Нина ова прави. Нина си бира втормаш. Јас сум си забрала. Да, да, да. Зелено за мене, за мене. Ај дај некој друг. Ај дај некој друг. Елвир Мекич. Не. Шо му фали на Елвир Мекич? Зашто сладок е Елвир? Не, премлад за мене. Дали? Ама они се познати личности, ќе бидат како Джоли и Пит. Ама еве Нина, да. Ќе бидат Елвир Нина. Сакаш да бидеш Елвир Нина? Елвир Нина. Елвир Нина, може. Елвир Нина? Да, форма, супер. Па премлади за мене. Премлади за мене. Не, Сара му е сликата, не е толку. Па рекле би шта е Нина дошла со својим сином. Иначе, малце позната тривија, Елвир има правено пластични операции, а има 53 години. Не го знаете тоа? Сварно? Ја мислев сите го знаат, извидиш. Ајде да видиме следниот. Ким Јонгун, што сакаш? Да! Бомба! Замисли какво дете ќе имаме. Кога го уштипиш ујутро. Може, може. Така да му прави зобравчињата тука. Тоа е доминантен маш. Плюс ти треба ваков дебел малку за да. Да, така, така. Јадење едно друго. Да, бомба чиста. Ќе го ослама ова, ништо не се сакираш. Мислиш? Знаеш какво парче ќе го направиш? Ќе го направиш? Да. Месец дена под море.
Не ти сметаш има нуклеарни бомби онака дома? Од кај знаеш патун? Устари што вика стварно. Зашто веруваш? Па тоа е посао, тоа е посао како и твој посао, знаеш. И последниот имамо ова, ова Каролина е вистина и ова е реално. Значи ова. Каролина и Боки. Ај. Да ја дадем. Може јас сум за Боки. Да ја дадем. Боки ми е другар. Оу, пола зе. Ај, ај. Сипате све. Зошто некојто да дадете за Боки? Шо му фали па на Боки? Да, Боки е супер. Може би е едино засијенио мало стајлингом и шминком, али... Okay. Не, Боки е супер лик. Добро е, ali видиш, оно, мислим, он е модно освјештеније него ти. Ја ти то морам реќи. Шо викаш, ке си прават комбинацији заедно? Да, за мода е фанатик. Фанатик? Па супер е Боки, што му фали. Да. Ти за шо си фанатик? За ништо. Е, за ништо не си фанатик. Нема шанс. Ама знам за шо си баксус. О, баксус сум на многу работи, не знам се на што мислиш. Е, па вака, не знам колку сте знаеле, Каролина е баксус со пајаците. Ама не збореме... По дома? Со пајак од пепермица супер, значи си го имаат муаветот, ама со пајаци ови од пајак служба. О, да. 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 Иначе да не се збуните, пајак од пепермин и пајак од пајак служба се две многу различни работи. Значи, едно е голема машина што носи несреќа на улиците од Македонија, а другово е пајак од пајак служба. Не знам дали го знаете. Кажи ни за пајаци, шо е работа? Што да ти кажа? Зашо го зборам ова? Вистина или не? Акционер во градски паркинг. И тоа како се вика таму? Да, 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 таму. Едно возило од мене е сигурно купено. Бре, бре, бре. Колку пати си ја взимала колата? Не знам колку, небројено. Небројно. Значи е поише. Не, јас стварно се трудам да паркирам како што треба, знаеш, ама има некоја ситуација, на зида ни се случува така. Да. 5-3 минути да паркираш погрешно, 5 максимум. Морал. Ама кај тебе? Неверојатно. Кај тебе 2 минути не поминува ти зима. Пред куќа ми имаат ставено пломба. До толку да. Пред куќа, како што паркирам цел живот. Е, чекај се, ја на пример да сум од таму од службата, кога ќе ми дојде Каролина, ќе направам ќе ќе почнам така да правам. Ама веќе за своја ме чувствува толку често ме гледаат така да не ме. И фамилија им стана? Е, нив се стварно. Нив се фамилија е тем. Каролина, имам предлог. Предлог, предлог, предлог. Чим толку многу идеш, чим толку пари фрлаш, па да те мажиме за некој од пајак служба, бе, да решиме, бе, Кароличе, да решиме работата. Тоа е идеално. Шо викаш, ке заштија? Ама како сестра ме гледа, ти кажам, не може, тоа никога не функционира. Петер од фамилија е тоа. Петер од фамилија е тоа. Први во најмала рака. Нина, Каролина, сакате да изиграме една игричка? Можеме? Можеме да завршиме со една игричка? Ајде, проба, чекаме. Ајде, вака, ќе ни треба двајца од вас, повторно, кои што ќе си добијат и поклонче. Поклончето е подпишани шолји за чај од Нина и Каролина. Нормално, секој во кој тим ќе влезе. Каролина и Нина, шо ќе играме? Ќе играме асоциации. Ќе погодуваме бендови и пејачи XU. Ете така! Да создадеш пиво. Да создадеш цел еден свет. Затоа сето наше знаење, искуство и традиција ги преточивме во пиво со врвен квалитет. По твој вкус. Овој даб е за тебе. Златен даб. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид Скопје. So, Sie möchten, dass ich ihn beschreibe? Perfekt! Gibt mir einen Lächeln. Selbstbewusst. Mächtig. Erlöscht die Durst. Es ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute, gute, gute Früchte. Значи, не искара е преска за време на пауза кратка што направиме, дека многу сме несериозни и дека треба нешто озбилно. Па си викам, ајде ќе ја прашам нешто озбилно Нина. Нина, кажи ми ти... Што мислиш на ситуацијата во Украјина и Русија? Дали е толку многу сериозно како што они вистина така велат дека или може би не? Те молам, Нина, значи, биди сериозна, бидејќи... Не знам шта би ти рекла. Шта е? Сепак, мораш нешто да ми кажеш, те молам.
Значи, биди сериозна, ова е сериозна емисија, Нина. Супер ја скопи, бе! Во студио сме со Златко и со Бруно. Златко е од тим Каролина, Бруно е од тим Нина. Многу е едноставна играва. Минута време за да погодуваат, имаме екшн групи пејачи, не сме имиња и не сме песни. Амерички пејач. Тебе, амерички пејач ти објаснувањето? Чупава коса, плави праменови. Така е. У браку сретном, петеро деце, 20 година. Диран. Дали, Америка, пјевач. Мик Джегер. Јо, мало млађи. Плава коса. Мало млађи, праменови, дуга коса, сад е кратка. Джон Бон Джон. Браво! Така е. Избоја се! Пјевач долази из сусидне земље. Со шо се покриваш, кажи? Србија, тако е, пјева... Со шо се покриваш, кажи, кога спиеш? Шо взимаш за покривање? Кеба! Да, браво! Да, добро. Па мисли! Институција, легендарна пјевачица, икона... Нина Бадлас. Македонске глазбе. Каролина. Мало... Есма. Браво. Браво, добро. Ovo malo prije što si rekla, ime, bravo. Idemo dalje. Bravo. Bruno, usta ne zatvori. Aplauz za Bruno. Ajde se ovako. Spremni 60 sekundi, sad. Nije pileća. Riblja čorba. Bravo, dobro. Balkanski pijač. Balkanski pijač sa šešir uvek. A, Haris Džinović. Bravo, dobro. Makedonska grupa, legendarna. Vlatko Stefanovski. Levi Sol. Dobro. Makedonski pijač, nepoznat. Da. Nepoznat. Najpoznat. Doše Projesaka. Bravo, dobro. I ubivat. Nije čisto. Hrvatski nije čisto. Prljevo kazalište. Da. Hrvatska pevačica, legendarna. Tereza Kesovija. Tako je. Lele, rastura, bravo, ajde. Da, najpoznatiji na Balkanu. Čija je? Не смеем е песна као. Не е Боленко, не е Боленко. Да. Карајлија, кој живее во Белград. Не е Боленко! Јело дугме. Не, певач, еден. А, Здравко Човиш! Па не е Боленко, нормално! Да. Зезају ме. Најпозната. Музачи коне, мислам, е вишина. Да, жена, да, жена. Евита Перон, ја глумеше Евита. Евита ја глумеше. А, Мадонна. Да. Браво! Браво! Благодарно за Златко и Бруно добиват покишани шолји од нивните нели партнери. Еве за вас и чајчиња за зимата да си бидете добри све. Значи, големо фала за Каролина, за Нина Бадрич. Тоа би било тоа. 13 декември, немојте да заборавате дека треба да дојдете во Борис Трајковски на концерт на Каролина. Македонско девојче китка шарена, бе, луѓе. Шарена! Најшарена на свет, Каролина!